Радиовизија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Следење на телекомуникација секогаш подлежело на закон. Кај нас долго време уставот го забрануваше тоа, па практично секое следење беше незаконско. Во еден момент се донесува закон за семејно уставот, уствари, и понатаму се донесува закон кој што го уредува начинот на кој што се следат комуникациите. Електронски. Всушност, со тој закон се проширија надлежностите за следење не само на одредени кривични дела, туку се проширија и кривичните дела за кои може тоа, да се. Точно, меѓутоа, гледате што се смени, се една многу интересна суптилна промена. Предходно, за да вие правите следење на телекомуникации, моравте со налог да отидете, значи полицијата бара од судот да му издаде, да му подпише налог за следење на комуникации на одреден човек или одредена комуникација, дефинирана според 2-3 параметра. И тоа да го однесе кај телеком операторот, кој што ќе му возможи пристап до комуникациите, не знам, меѓу мене и Ванчо, например. Добре. И сега со законот, со тој закон се смени дека му се возможи на УБК или било која институција што врши следењето директно да виде, да се вклучи во системот на телекомуникации без да знае операторот кој ги следи телекомуникациите, без никој операторот во ниједен момент да добие налог дека некои податоци се следени. Што е всушност во спротивност и со духот на законот и со Европската конвенција и така. Тоа е во спротивност, да, со... Дури во, не само со духот, таму е беспротивност во други едни обврски на целата процедура на вршење на, на специални истражни мерки. Кај што тој налог мора да се даде на секој што учествува во тој процес. И сега што е проблемот? У ствари, единствената точка на контрола се префрли од целово што мора да значи процес да има. Ако ти не отидеш кај операторот со налог, нема ти дозвола, затоа што они се тогаш кривично одговорни. Со воспоставување, со барањето на со новиот закон го донесе тоа, да се инсталира таа нова технологија, кај што ствари на УБК веќе не му беше потребен налог. Затоа што веќе софтверски они таму ќе си кликнат, аха, сега сакам да го следам, не му треба налог, затоа што он таму што си работи во неговата лабораторија, никој не го знае. Ноќен експрес на канал 77.